зашто да не. Дека и Болтон, значи не се кој знае што зашто многу изгледа неподценили, али идеме напред. Второ полувреме, дај Боже да играме вака солидно. Многу среќа. Многу среќа и секако успех за Неджитви и за фудбалерите на Работнички Кометал. Почитувани гледачи, ние ќе останеме на градскиот стадион во Скопје. Домаќините, организаторите, еве приредуваат еден прекрасен амбиент за љубителите на фудбалот. Да може би ова е најубавиот начин и на англиските навивачи да им се покаже дека фудбалот има традиција во Македонија, дека фудбалот се сака, се цени, се гледа во нашава земја. Една танчевска група е на средината на теренот, еден прекрасен огномет на дворешниот дел. Она што не можете да го видите на јужната трибина е обоен во црвено-бело, во боите на Работнички. Реков, она што го посакуваме е сето ова на крајот да биде крунисано и со полен резултат. И натаму продолжува огнометот, се црвене небото над Градски. Да веруваме дека ова е најава за нови возбудувања во второто полувреме. Зошто да не, без оглед на сиот песимизам можеби, да очекуваме победа на Работнички. Оваа сезона на успешни настапи во купот на УЕФА да триумфира, да ја крунисаат со успех над Болтон. И реков она што веројатно најмногу сите го посакуваме, да гледаме потоа уште најмалку 2 или 3 надпревари на Градски со евентуален пласман на Работнички Кометал во надпреварите по групи. Ќе останеме накратко со програмата на Градски. Само ќе потсетам на форматот на купот на УЕФА. Вчера и денеска вкупно 40 надпревари од првото коло. 40 најуспешни екипи ќе влезат во наш жребка, од која ќе бидат формирани 8 групи со по 5 екипи.